многу рано почнав да заработувам. Не сакам да зависам од никого. Раѓањето на син ми не беше пречка рано да се вратам на работните ангажмани. Едноставно имав потреба што поскоро да почнам со работа. Сето ова беше можно благодарение на мојот партнер кој целосно се посвети во тие моменти на грижата околу бебето. За среќа тој можеше да си го дозволи тоа без да користи породилно отсуство. Но што е со оние кои го немаат тоа? Воведувањето на сервиси за поддржување на родителите во одгледувањето на децата е чекор кон подобрување на работните места, но и овозможување средина каде што секој ќе работи во согласност со своите квалификации и искуства.